полека почнува да се чувствува филмска атмосфера во Битола пред утрешното отворање на меѓународниот фестивал за филмска камера Браќа Манаки. Влезот пред центарот за култура денес се подготвуваше за црвениот тепих, по кој утре вечер ќе чекорат филмските гости. Граѓаните позитивно гледаат на ова издание на фестивалот. Па според тоа лани како сите тие проблеми што имаше Битола Скопје, па со доаѓањето на новата директорка и се надевам дека пред се организацијски е посреден и се надевам дека пак битолчани фестивал се врати на Битола и битолчани ќе уживат во проекциите во наредните денови. Мислам дека посетеноста ќе биде на ниво. Влезницата не е скапа, секој може да си приушти да дојде да гледа филм. Мислам дека ќе биде убаво. Во поглед на снајо, мислам дека не може само со една година тој да се врати. Грешките од минатите години, ако се исправат во ова година, ќе биде добро, ако не во наредните. Ова јубилејно издание ќе трае до 3 октомври, а ќе бидат прикажани вкупно 70 филмови. Фестивалот ќе биде збогатен и со музичка програма, а ќе се одржат и повеќе работилници, од кои 3 ќе бидат во соработка со Американското капче во Битола, кои ќе се одржат во понеделник, вторник и среда во 12 часот.